Велигденски блесок во центарот на православието Охрид. На седумилениумскиот град кој секогаш знаел ширум да ги отвори портите за сите оние кои што сакаат веста за Христовото воскресение да ја дочекаат тука, му се восхитуваат бројни туристи од соседството, како и странци, кои знаат да ги впијат убавините на тивкиот спокоен Охрид. Blizu je, lepo je, sve u jednom, povoljno je. Блиску е, поволно е, убаво ни е. Силни беа впечатоците на нашите пријатели кои биле овде и логично беше да дојдеме. Без размислување одлучивме за Велигден да бидеме во Охрид. Prvi put smo ovde, lepo je, turističko mesto, vidi se. Прв пат сме овде, ќе останеме три дена. Убаво туристичко место, има што да се види. Има многу манастири, планираме сѐ да посетиме. Желба ми е да одиме и во Свети Наум. Prvo smo bili u Aleksincu, nakon smo došli. Прв пат сме овде, со дел од семејството и убаво ни е. Од секогаш имавме желба да го посетиме Охрид, поминувајќи низ Македонија, патувајќи кон Грција и навистина сакавме да свратиме во Охрид. Градот е чудесен, полн со историја и културни знаменитости. Туристичките работници се задоволни од посетеноста. Иако, како што велат, Велигден е празник на радоста и среќата, но и вистинска можност целото семејство да се собере на заедничка трпеза. Искрено да ви кажам, јас сама си наместив да бидам за велигденските празници слободна, иначе имав понуди, меѓутоа јас одбрав да бидам слободна. Сепак е фамилијарен, семеен празник, така да, ето, тоа е мојата одлука. Инаку има многу гости. Божјите храмови ги отворија ширум портите за верниците кои од раните утрински часови доаѓаат да запалат свеќа. За здравје, за среќа и напредок, ова е најголем празник за христијанството, посебно за православните. Фала му на Бога што сме на нози, то ест, во години сме ние, да се здрави, живи младите. Си се осеќам убо, растеретено, на душава ми е убо, ко некој терет од плештиве да ми се тргат. Убо се осеќам, среќно. За многу години. За многу години, да поможит на сите. In Greece we celebrate it. Here. Во Грција за Велигден сме секогаш дома. Годинава сме во Охрид. Сакавме да ги видиме црквите во овој импресивен град. Црквата е токму тоа. Вистинско прибежиште и спасение. Едноставно со спокој и со мир внатре, суштински во душата, и со сите предизвици јасно ќе одговориме. Ќе се бориме, нема да се предаваме. Градот живее во духот на големиот христијански празник Велигден. Градскиот плоштад е украсен со велигденски дрвца со шарени јајца.